Почитувани медиуми, почитувани граѓани Република Македонија. Додека довчерашниот министер за земјоделство Љупчо Николовски и Зоран Заев организираат скапи коктели, 500 вработени во АД Водостопанство веќе два месеци немаат земено плата и се без здравствено и пензиско осигурување. Заев и СДСМ имаат пари да се луксузираат, а немаат пари за плати на вработените во АД Водостопанство. 500 фамилии се оставени без основни средства за егзистенција веќе два месеци. Веќе два месеци 500 луѓе не можат да отидат на лекар и да ги користат услугите на здравствениот систем. Вработените, кои имаат кредити и други ануитетни давачки, два месеци едвај врзуваат крај со крај и мислат како да го дочекаат наредниот месец. Почитувани, воедно прашуваме, зошто синдикатот на АД Водостопанство молчи за ваквата ситуација, наместо да се бори за работничките права и за вработените во АД Водостопанство? Ова е крајно нехумано, кога знаеме дека од една страна се трошат пари за луксуз и се организираат скапи коктели, а од друга страна вработените во АД Водостопанство немаат плати и придонеси. На сликата позади мене може да го видите довчерашниот министер Николовски и неговиот наследник Димковски, како насмеани уживаат во луксузен коктел во министерството. Поради неспособноста на менаџерскиот тим на АД Водостопанство не страдат само вработените во претпријатието, туку и земјоделците на кои не им се пружа адекватна услуга за која што плаќаат према претпријатието. АД Водостопанство, иако има обврска да ги чисти и одржува каналите за наводнување, тоа го нема направено во поголем број региони во Република Македонија. Па така земјоделците наместо да наводнуваат се соочуваат со суви ниви, што директно ќе се одрази врз приносот, односно егзистенцијата на земјоделците. Почитувани, време е оваа ненародна власт, која ужива во раскош и луксуз, додека земјоделците солзи ронат, да си замине. Потребни се нови, применливи политики за унапредување на македонското земјоделство. Ви благодарам.